Со цел понатамошен развој и раст на Општина Зеновци, локалната власт спроведе постапка за изготвување на два урбанистички плана за парцелација на блок 4 и блок 17 во рамки на урбанистичкиот план на Општинскиот центар Зеновци. За оваа значајна активност, градоначалникот Борче Коцев со изјава. Реалната потреба за растење и развивање на Општина Зеновци, како и на врз основа на барањата на жителите и посетителите на Општина Зеновци, во 2022 година со одлука на Совет започнавме постапка за избор на планерска фирма и парцелација на два блока во село Зрновци. При завршување на постапките и процедурите, при парцелација добиени се 23 градежни парцели за индивидуално домување, кои што се предмет на објавата на Општина Зрновци за отуѓување на градежни парцели во државна собственост. Самото пријавување на сите заинтересирани трае до 18 септември, а електронското надавање ќе се одржи на 20 септември. Објавата за отуѓување на градежното земјиште во државна собственост по пат на електронско надавање е достапна на веб страната на општината. Од општината очекуваат 23-те парцели да го задоволат првичниот интерес, меѓу другото и поради фактот што идните собственици можат веднаш да започнат постапка за добивање дозвола за градба.